Нема тогаш предлагам приватизација на дипломатијата и противправно делување обвинувањето кое денеска на сметка на министерот за надворешни работи Бујар Османи го испорача до сегашниот амбасадор во Чешка и нерезидентен амбасадор во Латвија Сашко Тодоровски во своето отчетно обраќање како амбасадор пред Собраниската комисија за надворешна политика. Тодоровски посочи дека МНР се соочува со сериозни дисторзии во службата поради кои поднел оставка на половината од својот мандат. Прво во низата на проблеми кои ги посочи е барањето чефот на дипломатијата, секој амбасадор на дневна основа лично на Вибер да му испреке извештај за својата работа. Проблемот е во тоа што овие и на ваков начин доставените информации не влегуваат во IDMS комуникацијата. Тоа значи дека овие информации ги добива лично и само Османи и никој друг. Ниту во МНР, ниту кај премиерот, ниту кај председателот. Тоа е, колку што ми е мене познато, приватизација на ДКП мрежата без каков и да е ниту приближен преседан. Тоа едновремено е противправност на највисоко ниво. Тодоровски прито обвини дека таквата пракса го правела Османи ексклузивен имател на сите информации, а амбасадорите кои не ја прифакиле таквата пракса биле санкционирани со екскомуникација со недоставување на информации од МНР и други институции преку МНР, но и од други амбасади. И следствено, не се вклучува амбасадорот во процесите на формулацијата на надворешна политичките ставови. Дури и за најсложените прашања, како што е Бугарија, ни беа сервирани готови ставови без ниту најмала можност да се вклучиме во процесот на формулирање ставови. Едно од најстрашните последици е што најелементарната дипломатска техника, предвидување сценарија и подготовка во функција на адресирање на таквите сценарија се третираше како спротивставување. Од моја перспектива, тоа беше рамно на дилентатизам без преседан. Според Тодоровски, тоа резултирало македонскиот председател, премиер и МНР, трите столба на македонската надворешна политика да реагираат различно на потезите кои ги направила Софија напуштајќи го позитивното сценарио кон земјава, што Бугарија се потрудила да го капитализира. Тодоровски го обвини Османи за потези како неподпишување на одлуката на владата за почесен конзул во Чешка, како и за МК картата за членови на диаспората од Чешка без какво и да објаснување. Тодоровски предвреме го заврши својот амбасадорски мандат во Чешка кон средината на април. Неговото враќање во Македонија предизвика и јавни препокување и обвинување на релација Османи Тодоровски и сопругата на Тодоровски Миријана Најческа, откако шефот на дипломатијата на почетокот од мај изјави дека Тодоровски од Чешка е отповикан поради нерегулација во дипломатската служба. Има лажно представување на сопругата како културен аташе во Прага. Не испочитуваме инструкција од страна на Министерството за надворешни работи. Ова е подолг процес во кој што се е спроведена на процедура. Истиот ден кога Османи го објави повлекувањето на Тодоровски, од кабинетот на председателот беше потврдена информацијата дека Пендаровски на Тодоровски на почетокот на април му го потпиша личното барање за повлекување од амбасадорска позиција, при што како причина од Тодоровски било наведено пензионирање.